Од денес 100 нови контејнери ќе се постават насекаде низ Штип. Јавното претпријатие ИСАР старите и оштетени контејнери ги заменува со нови, а онаму каде што има потреба ќе се зголеми нивниот број. А со самото тоа ќе добиеме почист град, ќе добиеме повеќе контејнери за фрлање на отпад, а старите дотрајани контејнери кои што ги имаме низ градот ќе бидат заменети со нови контејнери, со овие сега што ги добивме. ИСАР за новите контејнери плати 730.000 денари и ќе ги постави во најкраток можен рок. Потоа се останува на граѓанската одговорност. Се надевам дека граѓаните ќе, како наш партнер, ќе ги прифатат контејнерите и ќе ги фрлат своето ѓубре, ќе го фрлат во самиот контејнери, а нема да го фрлат до нив. Освен правилно фрлање на ѓубре, од ИСАР апелираат и на совесност. Речиси половина од контејнерите кои се поставија претходно се уништени. Од минатата пратка од 100 контејнери имаме 40 изгорени, значи тоа се 40% на уништени контејнери кои коштаат некаде околу 10.000 евра. Значи, пепелта со жртва да не се фрла во контејнерите, да се фрла обичниот отпад, а пепелта што е со жртва се тргаат настрана, да се стават во метални канти, како не би се оштетили овие контејнери. Најмногу оштетувања на контејнери се забележани во централното градско подрачје. За да не се повтори оваа штета, потребно е внимание и совесност од сите граѓани.